Продолжуваме со само вистина. Им ветив на Арта Билјали Зендели и Снежана Калеска-Ванчева реплика после излагањето на Стојановска. Дали за власта се прифатливи ови услови кои што и лидерот на ВМРО ДПМН вчера ги испорача, а исто така еве ги потврди и вашата колешка пратеничка? Слушајте, од мојата колешка би сакала да ја реплицирам дека со сета почит кон најобичниот македонски граѓанин, со сета почит особено кон тие што се обидуваат да ги заштитат јазикот и идентитетот, ја разбирам нивната болка или нивниот уплав дека тие ќе ги снема, иако сум сигурна дека... Ја разбирате ли? Да, ја разбирам и затоа некако сме малку... Јас лично поповлечена, бидејќи не сакам во ниту еден момент да им наштетам на македонските интереси. Меѓутоа, Дафина, како да отвори една широка тема овде, дали ние, значи ние ги слушаме европските партнери, Европската Унија, Европската Комисија, но не ги слушаме обичните граѓани. Би сакала само малку да ја прашам Дафина и еве јавно се прашувам, дали и не за француски предлог, значи и не за Европската Унија. Бидејќи, ако во протестот нивен на 18. јуни имаше руски знамења на протестот, сега гледаме јасни, транспарентни, дека има транспаренти кои што ги држат одредени граѓани, каде што пишува не за ЕУ. И тоа мислам дека е премногу индикативно и премногу ризично. Ако ние не сме сигурни дека нашата иднина припаѓа на Европската Унија и на демократските западни вредности, тоа мислам дека, тогаш мислам дека џабе ни е муабетот. Ние треба да сме цврсто определени, да бидеме сигурни дека македонскиот идентитет и јазик ќе бидат зачувани и заштитени во текот на преговорите и по зачленувањето на Северна Македонија во Европската Унија, но не да им оставаме простор на сите оние кои што ете на време на руска агресија во Украина држат руски знамиња и за време кога ни е шансата после 17 години. Сметате дека ВМРО ДПМН има врска, алудирате на нивниот протест имаше руски знамиња? Па на нивниот протест имаше, сега јас не знам како тие ги контролираат, меѓутоа на нивниот протест има и слики од руските знамиња и тие не кажуваат ниту еден збор, ниту едно објаснување. Добро, еве, Стојановска, дали не за француски сега, на пример, имаме не за ЕУ. Не за француски предлог. Добре, не за ЕУ. Што е многу индикативно. Ми е драго дека многу будно ги следат протестите, но се прават глуви од тоа што излегува и само сакаат да испотенцираат за некакви знамења. Тоа не е протест кој што го организира ВМРО ДПМН како партија, туку е протест. Туку е протест кој што на кој што ВМРО ДПМН се придружува. За вие јас мислам дека вие прашавте за протестите што се во 18. А за 18 па секој може да дојде на протест и да нам може би вие сте го испратиле со такво знаме. Ајде да не навлегуваме во така. Ве молам, не ми влегувајте во збор, бидејќи ве слушав. Барем оставете да докажам, па може би потоа ќе добиете рети за контрареплика која што во парламент не ја давате. Значи, прво жалам што за вас постојат најобичен македонски граѓанин, обичен македонски граѓанин. Предпоставувам дека вие може би се чувствувате за некоја специјална македонска граѓанка, но да, вам не ви пречи влезот во ЕУ, бидејќи во вашата лична карта стои дека сте албанка од Република Македонија, а во моја кога ќе истече рокот на оваа сегашнава, каде што стои македонка, ќе пишува коси црти граѓанка на Република Македонија. Е по таа цена јас не сакам да бидам членка на Европска Унија, каде што нема да влезам како македонка која што говори македонски јазик, туку ќе влезам како асимилирана бугарка. Тоа е она што вие умешно молчите. Молчите, стоите на страна, но поддржувате. И немојте, ве молам, со вакви дисквалификации, со левица. Пред влада се здружени граѓаните на Република Македонија кои што не знаат за што преговарате, за што ќе ставите подписи. Тоа треба да ви биде јасно. Со секој изминат ден на протест, со секој изминат час, би рекла, вие губите од рейтингот и од позицијата до која што сте замислиле дека сте. Ви плаѓате ова за жал. За жал морам да констатирам, ова што само што го кажа мојата колешка Дафина е ширење на говор на омраза. Ја не мислам дека ние доаѓаме на емисии, дебатни емисии да се делиме тука на албанци и македонци. Ние сите сме во оваа ситуација. Ние, барем јас така мислам и така се изјаснува и Дафина, сите сме за Европската Унија, но во Европската Унија не може да се оди со јас македонка, ти албанка или не знам што. Треба да сме сплотени и да гледаме кон иста цел.
Патот кон Европската Унија на Македонија се отвара со прифаќање на францускиот предлог. Не со транспаренти, не добро, за ЕУ, која е цената. И не со други. И не со ширење на говор на омраза, и не со поделби врз етничка основа. Добро, да и дадеме збори на господја Караскаланчева. Јас сакам да реплицирам на мојата колешка Дафина, кога станува збор, особено за македонскиот јазик, бидејќи се изнаслушавме, но всушност ова и не е првпат. Значи, ваквиот говор и ваквиот наратив го слушавме и за договорот со Грција, значи преспанскиот договор, уставните измени, дека ќе не снема како држава, како нација, како идентитет, дека нели ние сме сите што го поддржуваме договорот предавници. Но видовме дека ништо тоа не се случи. Сега повторно истиот наратив се говори дека нашиот јазик ќе стане диалект на бугарскиот јазик, дека се врши асимилација, бугаризација, но ништо тоа не е вистина. Прво, францускиот предлог, што всушност европски предлог, е објавен транспарентно и веќе го имате и на македонски, и на англиски. И протокол, и на англиски, и протоколот. Протоколот не е објавен, билатералниот сите го чекаме да го видиме. Но, едно треба да биде јасно, значи, на секој македонски граѓан. Македонскиот јазик ќе биде еден од 27 јазици на Европска Унија во моментот кога ќе станеме членка на Европска Унија. Значи, исто како што важело и за бугарскиот, за српскиот. Вие сметате дека таа еднострана изјава од страна на Бугарија нема да се користи, значи, односно да се злоупотребува од Софија? Во овој момент, значи, таа еднострана изјава, унилатерална изјава, значи, нема никаква поголема димензија од унилатералната изјава која што Македонија ќе ја подпише. И тука сме ние еднакви. Важно е што ќе биде. Значи, што е во предлогот и што ќе биде во преговарачката рамка. Македонскиот јазик, значи, ние прв пат имаме и ословено Macedonian language. Да, но сепак тоа е остава простор на Софија повторно да го негира, да има, не каже има да го нешто, негира македонскиот не може јазик. Да се негира. А тврда дека значи, до 45-та не постои. А значи, вака, они внатрешно, за внатрешна политика, како што ВМРО ДПМНЕ не може за внатрешна националистичка политика да користи наратив, така и Бугарија ќе го користи. И ние очекуваме дека тоа и ќе продолжи. Мислите дека тие се задоволни со францускиот предлог? Па задоволни не, се од бугарскиот врфи во оставка и новиот мандатар каза дека тоа е завршена работа и сега тоа е преформирана на наша страна. Се нарекуваат предавници на бугарскиот народ, а некои се нарекуваат патриоти. Истата е ситуација и кај нас. И само уште една реченица дозволете ми. Значи, доказ дека македонскиот јазик, а со тој македонскиот идентитет, не е загрозен, е тоа што ние веднаш, ако го прифатиме овој предлог, ако подпишеме и прифатиме, значи, преговарачката рамка, се подпиша договор, се крене ветото, ние веднаш го подпишуваме договорот за Frontex на македонски јазик. Да, но тоа значи, не е никаква гаранција. Ама, дека... молам, значи, са, не е никаква гаранција. Јас ми отворам дилемите, значи, што се поуваја. Ајде, вака, да се навратиме на договорот на Европска Унија. Договор за стабилизација и асоциација, копенхашките критериуми. Значи, ве молам, јас реков и пак ќе речам, не значи дека патот ќе не биде лесен и едноставен. И дека нема да на тој пат да дојдат ситуации на можно вето, на можни проблеми, но има една друга работа. Ако ние ги отпочнеме преговорите, ветото можеме и ние секогаш да го ставиме, доколку во било кој момент почувствуваме дека ни се нас загрозени некои стратешки наши интереси. Но јас тврдам дека нашите црвени линии со овој предлог не се загрозени. Добро, јас само се извинувам. Само кратко. Да, само да потсетам дека вие велевте дека нашите црвени линии беа зацртани лани и во јули 29-ти кога сите консензуално усвоивме резолуцијата. Па зошто сега ги потенцирате црвените линии? Зошто велите дека сега ќе бидат црвените линии поставени? И немојте да го споменувате референдумот, колешке, во референдумот имавте прашање да се влезе во ЕУ со прифаќање на преспанскиот договор. Каде е сега Лилјана Поповска? Никола Димитров беше носител на вашата листа пратеничка. Каде се сега тие колешке? И конечно, кога ја говоревте вистината? За референдумот?
за во авионот кога беше и Бујар Османи или денес во само вистина? Значи, кажете им го тоа на граѓаните и за која црвена линија и кога говорите? Немојте ве молам, никогаш. И таа излегува на виделина, како што излезе на виделина со договорот од Преспа. И сега ќе излезе, но обидите ваши, ве молам, а на што личат? Референдумското прашање како гласеше колешке? А дали како гласеше референдумското прашање? Потсетете јавноста и вие сами. Што ги поставува вашиот лидер на партија за да се прифати договорот кој што сега се нуди францускиот предлог, дали тие се во насока на ова што го говорите, па лажниот патриотизам не води никаде. Вие не нарековте националисти. Жалам што вие не сте националисти во случајов. Жалам што не сте националисти, што прифаќате ништење и порекнување на македонска историја. Излучивте како Снево Пендаровски, тој денес не требаше да оди во Камењане, во Ваташа нека појде. Тие семејства нека ги побаре и нивните лузи што денес се живи да ги праша што мислат на ова. Жалам што не сте националисти. И национализам, добро. А разликата е суштинска и многу добро знае. Ке продолжиме со темава за францускиот предлог, малку подолу во емисијата. Сега сакам да се осврнеме на исто така една важна тема, што кога ја договаравме емисијата, тоа беа сочувањата уште минатата недела, со собраниските комисии, хаосот и целите тие перипетии и драми што се одвива во собранието. Бевме сведоци, можам да кажам, на недолично однесување од народните избраници. Конкретно, Арта, вие бевте таа која што го смируваше вашиот колега Арбар Адеми како председател на Комисијата за европски прашања да не доескалира со однесувањето кога почна во еден момент да фрла филџани, тацни, што му се најде при рака кон делот опозицијските пратеници. Стоановска беше исто така присутна тамо. А дали го оправдувате, еве, неколку дена подоцна се смирија страстите, дали го оправдувате ваквото негово однесување и дали е тоа начин за пресметување, да кажам, со неистомисленици од други партии? Не, во ниту еден случај јас не оправдувам насилство и насилничко однесување, меѓутоа не оправдувам и провокации и тензии кои што им се креираат на водителите на одредени комисии во работата на собранието. Јас сум цврсто убедена дека Арбар Адеми беше премногу провоциран што настапи така како што настапи. Јас го реков и пак ќе го кажам, јас го поддржувам Арбар, бидејќи ние сме таму заедно, ние сме едно семејство таму. Го јас поддржувате не можам... тоа што... Не, го поддржувам како човек, бидејќи тој е многу... Не, не сум за насилство, реков, меѓутоа јас не можам да оставам таму да ескалира ситуација, особено кога гледам дека и Арбар е во прашање, но морам да признавам дека моето однесување беше во, значи, во склоп на заштита на сите пратеници, бидејќи таму не се знаеше не кој кон кого може прашањето да нападне. Прашањето е дали може да се оправда вакво однесување. И дали е тоа начин и однесување на народни избраници, без разлика дали доаѓаат од власти и од опозиција. Имам прашање добро, и за сите. Јас мислам дека човековото однесување треба да се гледа во, значи, во склоп на една каузална врска, причина и последица. И пратениците се луѓе пред се. Тензиите што се прават во рамките на работата на комисиите, но и во рамките на работата на пленарната седница, понекогаш на вистина се неиздржливи. Меѓутоа, јас имам впечаток дека овие тензии се прават намерно. Знаете што се случи дента кога се случи тоа со Арбар? На крајот на денот, кога Арбар го испративме дома и јас требаше да продолжам со водењето на комисијата, од координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМН, тоа беше оквалификувано како неизбежен скандал, што покажува дека тоа беше во нивното сценарио. Значи, неизбежен скандал. Ние се уште имавме силни емоции од тоа што ни се случи и господинот Никола Мицевски, координатор на пратеничката група на ВМРО-ДПМН, на процедурална интервенција ми кажува дека еве во текот на денот сето тоа што се случуваше, дадовте збор, не дадовте збор, дадовте процедурално, не дадовте процедурално и дојде до еден неизбежен скандал. Што покажува дека тие се свесни
дека го провоцира, може би тој несвесно го кажа тоа, но јас го сфатив како... Значи, вие сметате дека однесувањето на вашиот колега, а ги ми го спровоцирали опозицијските пратеници, тамо нема ништо спорно. Не дека сметам, но тоа се гледа и по сите снимки кои што постојат, еве и сега гледам тие снимки, и ме вознемируваат како за првиот ден, така и за вториот ден. Да, два дена беше хаос на меѓутоа, имам впечаток дека тоа не беше насочено кон Арбар Адеми. Тоа беше насочено кон институција, кон значи комисијата за европски прашања. Тоа се случуваше долго време се обидува, но врвот беше комисија за европски прашања. Долго време се обидува и Наталјат да му приредат една таква изведба. После собранискиот спикер имаше премногу собраниски службеници што ја не ги пратеници. Може би и тие пцовки кон службите дојдоа како резултат на тензит, бидејќи и ние сме луѓе. И ние таму сме луѓе. 12-13 часа да имаш толку голем притисок. Толку многу недолични зборови. Уфрлања, зборување од место. Разни и навреди се случуваат. Може би сите тие не одат во етер. Може би граѓаните не ги слушаат сите тие. Меѓутоа, ние што ги слушаме таму, не ни е сведно. Ние не сме отидени таму за навреди. Ни да не навредат, ниту да навредуваме некого. Јас имам впечаток дека за малку и ќе го постигнаа тоа што го сака, бидејќи одамна се гледа дека тие сакаат некоја случка како 27 април, како 24 декември. Веројатно треба да тогаш да вежбаат повеќе, не знам, игра на нерви или игра на живци, бидејќи ние таму не сме на мета за психички издржливост. Ние сме, меѓутоа, и сада само имам да помана, е било која партија. Кога се бира за народен представник или за пратеник, не е цел на психички притисок. Ние одиме таму, застапуваме граѓани, имаме гласачи и служиме на демократијата, се обидуваме секој од наша гледна точка да придонесе, а не сме таму на некој рулет, па да видиме кој колку живци има и да издржи секакви провокации. Добро, господја Калеска, на вистина, премногу тензично. Делот пратеничките од сада само уште вечерта нели на пресконференција го бране Адеми. Еве, вие дали како правник сметате дека може да се брани, да кажеме таков, некој обид за физичко насилство? Вие исто така на едно од случувањата на една собраниска комисија тврдевте дека вашиот колега од ВМРО-ДПМН, пратеникот Зоран Јованчев, ве снимал во деколтето и баравте извинување исто од него. Дали ви се извини и еве како го коментирате однесувањето на Адеми? Значи, јас вака напрво ќе кажам, значи, ниту едно насилство не подржувам, а особено прагот на толеранција и на воздржување кај носители на јавни функции мора да биде повисок. И сигурно дека не го оправдувам тоа што го направи колегата Арбар Адеми. Но, исто така, мора да се земе во предвид дека сите ние сме пред се луѓе, и кога ова што го кажуваше колешката Арта, кога си изложен со саати на таков тип на вербални навреди, значи од секаков вид, тогаш веројатно јас мислам дека беше моментот кога колегата за жал не успеа да се воздржи, што успевал во многу други ситуации, бидејќи ова не е прв пат, знаете. Но колегата Арбар Адеми па особено е познат по тоа што секогаш наоѓал начин како да смири било која те. Дури ние како пратеници од позицијата сме велеле честупат, јас му говорила дека е премногу и попуслив и дека не реагира на навреди и на упаѓања кои што ни се случуваат на комисијата за европски прашања од страна на одредени пратеници од опозицијата. Само ќе ве прекинам да кажам дека во моментот сега... во моментот има вклучување во живо само како слика од тоа што се случува пред владата, односно протестите на делот партиите и оние незадоволни граѓани, така што ние ќе продолжиме со разговорот, меѓутоа ќе оди исто така сликата од пред владата и протестите, па може би подоцна секако ќе ги имаме и пораките испратени од вечерва. Продолжете. И сакам само да кажам дека
Навистина, дори мене не ми се веруваше дека колегата Арбер Адеми дојде до таков тип на провокација, да веќе неразумно и нерационално, значи има одредено однесување кое што сите го видовме, што апсолутно не го оправдува, а не го оправдува ни тој. И ви имавте прилика и знаете што изјави тој после тоа, дека му е многу жал, дека му е жал, што тоа се случило. Не смета дека треба да се извини. Истото го рече Собраницкиот спиката, не смета дека да, али му е жал. Тоа е негово. Разбирате, дали он смета дека треба да се извини? Не, јас ве прашам за ваш личен став. Но, јас сега ќе ви кажам, значи, визави тоа, ќе ви кажам од мојата позиција, бидејќи јас бев ставена во позиција, кога може исто така многу лесно да изреагирам несоодветно. Јас успеав, и добре што успеав да се воздржам, иако бев мета на психичко насилство, дури не се знаеше, може ке имаше и физичко, иако не према мене. Дајте, немојте многу но, да сценирате дека целата, работи, немојте, целата јавно се биде, дека се кинат материјали, се исклучуваат микрофони, некој друг гаѓаше по дајте, ве молам, немојте сега, жртви сега да бидете прашам, вие кој што провоциравте целата. Сега да прашам, поставува прашање ретурско према целем, дали срамот. Треба да кажеме дека тоа е нормално однесување на пратеник, пратеничка, па без разлика дали доаѓа од страна на позиција или опозиција. Дали е тоа нормално? Дали е тоа демократски? Дали е значи, нормално дали тоа? А цело време под плаштот дека ние говориме за процес, сакаме да заштитиме демократијата, парламентаризмот и деловникот и процедурите. Извинете, во ниту еден деловник, во ниту една процедура не пишува дека е дозволено исклучување микрофони, значи кинење на материјали, уште помалку навреди на лична основа. А тоа се дали имаме вие на ВМРО ДПМН, но веројатно е демонтираната блокада. Значи вака, ВМРО ДПМН беше последица на причината која што... Само да го поставам прашањето. Дали, еве, сметате дека е во ред снимање на деколте на ваша колешка, како што и предходно тврдеше вашата колешка Снежана, и како ги карактеризирате овие нивни обвинувања, дека па, вие снимале сценарио? Можеше да се забележи на снимките дека вие и вашиот колега Антонио бевте токму пред собраниската говорница каде што седеше Адеми за едната корупција. Да, прва беше господја, да, апсолутно само, немам намера. Можеше да се забележи дека ги држате микрофоните, тропавте и помаси, зошто? Зошто? Затоа што во деловникот ете пред вас го има на маса. Има членови кои што велат дека пратеник кога ќе побара процедурална забелешка или збор за измена и дополна на дневен ред, мора тоа право да го добие. Ниту таа колешка, ниту таа колешка, ниту насилникот Арбер Адеми тоа не ни го возможи. И затоа велам, ние бевме последица на причината. Тие има задача да го протнат законот кој што се однесува на пролонгирање на работниот саш, на суди јавни обвинители кој што им беше... Не, па ги посипа со вода моите колешки и колегата Арбер Адеми. Тоа им беше нив целта. Нашата цел беше да добиеме процедурални забелешки и барања за измена и дополна на дневен ред. И ако колешката вели дека некој требал да одговара, дека некој провоцирал, дека тоа е причинско следична релација. Ве молам, па уште ги споменувате 27 април, па таму насилство немаше, а вие кажувате кој требал да одговара. Арбер Адеми да удреше некого, Арбер Адеми да удреше некого и удри некого со тој филџан. И вие велите дека го разбирате. Како го разбирате? Можеше да лупне на маса ако излегол, ако излегол од контекст. Оставете ме да разборувам. Ве молам. Ова е неравноправна битка. Јас не дека зборувам, што апсолутно не ви се вмешувам во збор. Ве молам. Значи ве молам. Се извинувам. Вие прво треба да признаете дека не се работеше за никакво деколте ако сакате да бидете жртва на денот. Вие бевте жртва откако законот не успеавте да го пропнете на пленарна седница. Вас ве жртвува вашите. Вие бевте жртва. Ние се обидувавме овој криминален начин на протнување на закон и низ вашата и низ вашата комисија да го спречиме. Вие не сакавте да ни овозможите. Вие брзавте да биде дневниот ред усвоен и да си ги броите деновите за помината расправа. Ниту на вашата, ниту на вашата комисија расправа не е започната. Тоа снимките треба да го гледат и дополнително гневот кај Арбер Адемија. Јас бев, значи, вие јас бев причина, јас бев последица на причината што Арбер Адеми не ми даваше збор. Не, и јас не замолвив по Арбер Адеми со филџан, отидов да го свртам микрофонот го зедовте микрофонот. Не, па му го зедов затоа што тој ми ги исклучува микрофоните. Кој е тој поголем од мене? Ми ги исклучува микрофоните. На председател на комисијата за европски прашања. Ние во кое својство бевме таму? Во својство да му
Меѓутоа, вие отидовте на неговото работно место. Не, ние бевме пред неговото. Вие отидовте на неговото работно место. Горе тарта, снимките доволно кажуваат. Да, доволно кажуваат и многу убаво се гледа дека вие бевте прва што отидовте таму. Ако за вас псовки се вие бевте таа што си отиде на неговото работно место. Не, доле бев снимките го попречувавте да ја извршите својата работа. Бидејќи Никола Мицевски беше присутен. И викате дека се гледа една рака на таа фамозната снимка на вашиот колега Миле Левков и нашиот колега Миле Левков. Се гледа крената рака. Да, таа беше раката на заменик координаторот на Алијанса за албанците. Меѓутоа, координаторката на таа пратеничка група беше присутна. Арбер му рече на Алиш Снопче, немаш право, координаторката ти е присутна. И сето тоа се случи од како Никола Мицевски заврши со процедуралното. Ако Дафина мисли дека ќе може со процедурални барања нонстоп да ја одолговлекува работата на собранието и на комисиите, греши. Бидејќи нема затоа е Филџано тука за да ме опомене дека многу внимателно и на културен начин, да. Е, продолжете уште малку, значи истрпете се. Ако Дафина мисли дека ние ќе продолжиме да го кршиме деловникот, само за да да им овозможиме на пратениците на опозицијата процедуралните да ги користат за материјална расправа, тоа веќе нема да се случи. Добро, но постојано и едните и другите, меѓусебно и од владачкото мнозинство и од опозицијата, конкретно од ВМРО ДПМН, се обвинувате за кршење на деловникот, за непочитување на собраниските правила. Прашањето ми е до сите три. Дали сметате и кој сметате дека треба да одговара за овие настани кои што ги сведочиме во собранието? Дали не сметате дека може би им се навредува интелигенцијата на граѓаните па и нас, медиумите, за да се гледаат такви слики? Значи, кој треба да, кој е во право? Има надлежни институции кои што ќе треба да одлучат кој бил во право. Право, кој ќе одлучува право, зависи каков тек ќе зема сета таа постапка. Како ќе се вие, значи, никој може од вас не смета дека има одговорност во овие настани. Не, јас сметам дека јас мислам дека и тие што предизвикуваат треба да сносат одговорност. Бидејќи тоа се случува перманентно во последно време, особено откако ВМРО ДПМН дојде со идиомата нивна за активна блокада. Бидејќи нонстоп се обидуваат да провоцираат одреден скандал во собранието само за да ја постигнат нивната една и единствена цел, да обезбедат предвремени парламентарни избори. И денеска слушаме дека викаат нема да бараме парламентарни избори ако не се прифаќа францускиот предлог. Значи, како вие нудите нешто што немате? Тие беа блиску да формираат влада со Алијанса, Беса, не знам, со Левица и не знам, но не постигнаат. Стигнаа до 60 пратеник. И сега, од позиција на, значи, од препотентна позиција, викаат, ние нема да бараме предвремени парламентарни избори ако се одбива францускиот предлог. Значи, нив све им се врта во врска со предвремените парламентарни избори. Тие не можат да нудат нешто што го немаат. Дали ќе има парламентарни избори или не, зависи дали тие ќе обезбедат 61. Но, не 61 пратеник на хартија само, туку и на пленарна седница. Блиску беа, но еве за среќа, не дојде до тоа. За среќа на вашиот план за киднапирање пратеника. Знаете, срамота е ова да ве слуша народ. Во време кога доаѓа француски предлог, кога киднапираш некој нормално дека нема да е присутен. Американски држави поддржуваат француски предлог, кога сите влијателни земји членки на Европската Унија поддржуваат француски предлог, замислете во каква ситуација ќе бевме ние, ако се формираше таа фамозна 61, нова влада 61 или ново парламентарно мнозинство. Сега овие одбиваат протокол бланко, без да го видат. А вие прифаќате не сега исто бланко. Тие, прифаќате сега бланко, да, исто не виден. Ние не одиве напред на протести не за ЕУ. Ние сме не, за ЕУ, не за ЕУ, не се за ЕУ. Додека сме на ЕУ, сегам само едно, немате сега не знам од еден, сега не за ЕУ и руски знам. Дека денеска во текот на протестот, кој што сигурно е веќе почнат, да, почнат, не знам дали е вистина, не знам дали е вистина, но пишува во одреден портал дека е запалено европското знаме. Ова треба да се провери, ако е така, мислам дека тоа не за ЕУ се покажува добро, и на дело. Арта, да искористам приликата, па ќе продолжиме и со останатите соговорнички, кога околу целава оваа неизвестност со францускиот предлог, во последни веденови исто така е во фокусот таа изјава на министерот од ДУИ Буја Росмани, дека доколку не се прифати, можно е да има меѓуетнички тензи. Е сега не, дали ова е став на ДУИ? Изрази, тоа не се дали ова е став на ДУИ и како
го толкуваме ова враќање, може би во 2001-та или може би некоја, да кажеме, несрекина изјава, така да ја наречам. Не, јас денеска го слушнав малку министерот Бујар Османи и тој тврдеше дека неговата изјава некако како да е извадена од контекст, дека тоа е само еден дел од реченицата или од значи сентенцата што тој се обидувал да ја каже во текот на интервјуто. Јас не мислам дека ќе има одење назад кон 2001, бидејќи Северна Македонија сега е членка на НАТО и наскоро се надевам дека ќе ги отвориме и преговорите со Европската унија. Значи, според вас станува збор за погрешно мотивирање? Не погрешно мотивирање, туку мислам дека е погрешно толкување од одредени медиуми. Со една единствена цел, да му наштетат на Бујар Османи, кој што за цело време се покажа голем патриот, ако можам така да кажам, цело време пазеше на сите аспекти за решавање на спорот со Бугарија. Добро, госпоја Калецка-Ванчева, дали имате информации еве и како владеачки партии, кога и во каква форма францускиот предлог би влегол во собранието, како би се гласало, дали може би сте се координирале и со собранискиот спикер, дали се знае до кога би можело да се очекува да се разгледа, да го разгледате вие пратениците? Значи, за тоа не можеме, мислам, се уште е рано да говориме, бидејќи прво тој предлог се уште не е прифатен како прво, таков. Треба да даде зелено светло владата, па потоа да оди во собрание. Владата. На самиот почеток, значи, беше кажано и од страна на премиерот, и од страна на министерот за надворешни работи, и од Бојан Маричич, би се премиер за европски прашања, но и од останатите чинители, дека ова ќе се одвива во широк консултативен и транспарентен процес. Е сега, ние не можеме да говориме кога ќе стигне во собрание и во каква форма, додека тоа не се заврши во владата. Како што гледате, значи консултациите се отпочнати и со коалициони партнери. Вчера беше средбата и со господинот Мисковски. Значи денеска продолжуваат разговорите, секако партиските раководства, значи денеска СДСМ вечер одржува извршен одбор на кој што треба да се дискутира и стручњаци, експерти, невладин сектор. Што ве вашите информации? Дали во СДСМ има целосна поддршка бланко, да кажеме, за францускиот предлог или може би вечерва да очекуваме дека ќе излезе да со дефинитивен став? Никогаш не можеме да говориме значи, ниту никогаш сме излегли, ниту никогаш ќе имаме бланко поддршка на што се дава. Значи, много е несериозно да кажуваме бланко поддршка или бланко одбивање. Како значи, став не може, на себе како, само? Ама не можеме ние да кажеме бланко. Дали го поддржувате или не? Значи, мора да постои процес на анализа, на консултации, па да видиме. Тие трат, значи, да, себе само? Трат, нормално дека трат. То, цело време во континуитета трае тоа. Бидејќи имаше некои одредени поранешни високи ваши истакнати членови кои што се придружија на протестите, да кажеме, значи, и се незадоволни. Вака да ви кажам, а сада сам била секогаш отворена партија, сада сам партија составена од луѓе кои што се вложени, изградени политички. Секој има, значи, без разлика на кој ниво или бил, дали бил на одредена партиска функција или не, секој има право на собствено мислење. И така треба да биде. Живееме во демократско општество. И тоа е нормална работа. Но ние треба да видиме дали, значи, мнозинството, значи, врз база на факти и аргументи, ќе изгради став во кој што ќе каже да, ова е добар предлог. Доколку и можеме да одиме понатаму. Доколку значи, не изгради таков став. Ако не се изгради таков став, значи ние тогаш нема што понатаму да говориме, бидејќи таков изграден став, тогаш може да одиме и да кажеме дека да, веќе одиме кон следниот чекор. Значи без таков изграден став не можеме да говориме за следни. Јас искрено се надевам дека ние како држава и како народ, и која зборувам како народ, зборувам на сите ентитети кои што живеат тука, а особено тука ќе кажам, значи, за македонскиот народ, бидејќи многу посензитивно прашањето за македонците, ќе сватиме дека ова историска можност и шанса треба да искористиме на најдобар можен начин, да бидеме крајно внимателни, да не избрзуваме, да употребиме се што може, значи да
таа рамка преговарачка, значи биде согласно европските вредности и стандарди, значи и што може повеќе да се заштитиме, но пак ќе кажам, правото на вето е во секој секунд, во секој да, момент добро, тоа веке, отворено да е... и не, без разлика да, и сега да потпише како... Бугарија, и сега да потпише да, унилатерална изјава дека, значи, прифаќа се и дека нема да, значи, таа повторно ќе го има тоа право. А само извинете, бидејќи им пред малку спомна дека кога зборевме за македонскиот јазик, дека меѓу другото нели експерти познавачи меѓу кои и Никола Димитров кажал спротивно. Да, тоа е жесто критичар точно, на СЕО. Има анализа, критички осврта кон предлогот, но истовремено во таа анализа кажува дека македонскиот јазик е чист и е заштитен. Добро, така да, на крај сме дека тука во делот на симулација и бугаризација на македонскиот јазик, мислам дека сите тези прашање за Стојановска, па повторно на вас две ке се ватам, дали ВМРО ДПМН во собранието, ако доколку дојде францускиот предлог во ваква форма како што е сега, ќе го гласа, и дали евентуално имате план Б, еве што предлага ВМРО ДПМН, доколку власта одлучи или државниот врв да го одби овој предлог, што треба да се прави во земјава, или можеби ќе продолжите и со активната блокада, па сите овие сценарија што ги гледавме во собраниската, собраниските комисии, можеби вака ќе се спротивставуваат. Добро, малку е неравноправна борба, морам повторно да кажам, со две мои политички противнички другата страна, но нема проблем, можам да се носам и со двете, но двете ако започна да гледаат емисијава од почетокот до крај, ќе видат дека самите се демонтира, затоа што на стартот двете беа за бланко прифаќање на предлог, а сега велат да видиме. Па вие прво треба да видите во вашата коалиција, колешке Калиска. Да, тоа ми беше крајното прашање. Еве сега Горан Милевски имал изјава дека ако утре дојде предлогот таков како вие имате проблем со вашите коалициони партнери, и мене не ме вознемирува, иако не можам да кажам дека ми е се едно што моите колеги албанци не покажаа доволно чувство за чувство со нас, но ликови од типот на Дом Павле... Имате доволно проблеми со вашите. Не, знаете вие кои имате проблеми. Знаете, и вие треба да размислувате што доколку ова не биде. Вие сте тие кои што треба да размислувате. А ние затоа што државнички став имавме. Велиме, не мора ни да се оди на избори. Дајте, имаме многу посериозни проблеми. За избори не одлучувате вие, Дафина. Вие сите посериозни проблеми. Им правите дехвокус ова во јули месец, кога народ сака да се одмори, кога народ се собира со пари. Добро, за дрва, да скратиме, бидејќи на крај сме со емисијата. Прашање за трите, Дафина, вие го нашите како понатаму. Вие треба да, го доставам. Вие треба да мислите како понатаму значи... со вакво нестабилно мнозинство и нестабилни прашањето колеги е, воопшто. Дали може да се случи да падне владата доколку Демократски сојуз, ЛДП и Дом одлучат да не ја прифатат и оваа верзија на францускиот предлог, како што беше првично нивното одбивање? Слушаме деновиве и денеска повторно и Павле Трајанов и Маја Морачанин, имаат услови, односно бараат да се промени преговарачката рамка и да се внесат некои наши дополнителни барања. Дали евентуално стравувате дека може да се случи напуштање, ќе останете без четворица пратеници? А политиката е таква. На политичката сцена, значи имате една состојба, имате друга состојба. Тука е веќе работа на проценка на секоја политичка партија како ќе се однесува во овие историски моменти. Јас сепак без разлика, ние со нашите, верковни, значи ние и во СДСМ сме отворена партија и секој може да се го каже слободно и го кажува своето мислење и свој стап и така треба да биде. Без разлика што се наши коалиционни партнери, тоа се посебни политички партии. Добро, во интерес на времето само заклучата. Но а што ќе се случи? Сигурно дека ако ние го изгубиме мнозинството, нормално дека владата ќе падне. Но такви обиди веќе имаше, имаше, па не се случи. Како ви изгледаат, а односно барањата и тие услови кои што сега ја најави две години да слушаме не? И сега што те изјава на Гора Милас. Јас кажав предходно дека тие имаат проблем внатре меѓу нив, затоа толку денови се одолговлекува и самиот Бујар Османи секој нов ден дава различна изјава. Сега ќе ја дадам, ќе го дадам конечниот предлог, утре ќе го дадам, сабајле ќе го дадам, вечер ќе го дадам. Дефинитивно имаат проблем меѓу нив самите, и во однос на тоа кога колешката Ванчева Калеска спомена за европски вредности,
сигурност и европски стандарди. Еден пример само посочете ми каде што има случај ваков договор за добрососедство, значи билатерален договор да влегува во преговарачка рамка и како што кажав да ве условува да правите склекови. Добро, кратко да ја дадеме, само кратко да ја дадеме зборна арка, демува морам да ја завршиме емисијата. Кои се вашите проценки, дали ќе останете апсолутно со апелирање дека треба да се, дека овој француски предлог е солидна основа и треба да се прифати, или за крај ќе се слушне гласот на граѓаните, но оние незадоволните и да кажеме гласот на опозицијата, гласот на граѓаните кои што не, ја не мислам дека треба да се слуша гласот на тие што викаат не за Европска унија. Особено не сега. Меѓутоа, јас мислам во врска со прашањето дали ќе падне владата, и да падне, тоа воопшто не е проблем. Проблем е кога ќе добиваме нов предлог и да падне. Предпоставувам, демократијата е бројка. Знаеме сите 61 треба. Но тогаш веројатно ќе се создаде политичка. А одиме се извинувам, одиме во влада со живо се вклучуваме. Што се случува таму? Што туку добивам информации од колегите дека дел од граѓаните влегле во владата, го пробиле полицискиот кордон во дворот на владата. Значи, ако тоа може да не успеа во собрание, добра, успеа влада. Жални сте, навистина ве жалам. Во моментов ева во живот пред владата и ова личка на граѓаните. Не треба мене да ова е последица да жалиш иднината на Република Северна Македонија, не мене. Како не трчете и правите склекови до 20. Дали стравувате дека може да има ескалации? Не сакани да кажеме со па, овие што предизвикуваа пред една недела во комисијата за европски прашања, крите се беше многу блиску до ескалација, еве сега успеаја да влезе во владата. И ова е срамно. Можете да се криете од народот. Правиме само за да не бидеме дел на Европската унија. Од сега што можам да забележам дека моментално е мирно, значи што сака. Излезете пред моментално е мирно. Дали мислите дека народот е само тие што протестираат пред влада? Не, тие се Никола Димитров ви го спомена. Ама дали вие ги слушате и други? Значи, ке ги слушаме само тие што говорат не за Европа? Немојте ве молам. Не, а дали ви имате да ги слушате не за Европа? Прашање за идина на Димитрова. Такви се транспаренти во дебатата, ќе останеме уште малку со серти со мене за пропалата. Такви се транспарентите само не за Европа, не. Меѓунационални тензии, зошто вие молчите? Зошто молчите на талад, на неговиот однос кон мене? Зошто молчите? А вашиот однос кон талад, Дафина, вашиот однос кон мене, вашиот однос кон другите пратеници, вашиот однос кон Арбер, вие само сакате... Причинско последичен. Не, како причинско последичен? Па еве, например, со мене, да не ги спомнуваме Талјат и Арбер. Што ви требаше така да се однесувате во однос? Да, да. Што ви требаше тоа однесување? Фактички само граѓаните од оно што може да се забележи, се влезени со оглед на тоа што владата нема ни ограда, се влезени во дворот на оградата. Гледам дека сега во моментов е мирно. Протестите продолжуваат, секако ние ќе останеме во живо. Додека е потребно, продолжуваме со дебатата. Само Стојановска, предходно сега јас имам една реплика кон вас. Кога споменавте дека сте во неравноуправна положба, тоа може би и така се погодило со оглед на тоа што гледавме да сте сите вклучени од последните собраниски инциденти. Се случувало во само вистина пред неполни недела или две да има и тројца гости кои што се представници да, на опозицијата. Во моментов сум во така што неравноправна, добро, со оглед тоа што двете страни ми велат не за ЕУ. Мислам дека сме добро. Вие свободно можете да ги кажете вашите ставови. Јас само ми говорам тоа што читам на транспаренти пред влада. Јас се слаѓам, немам проблем. Да, полажам се тоа е мисија. Зошто молчевте кога кон жена си имаше навреди, вие молчевте како кон... Вие прилично, вие знаете ли дека вие жена кон жена правите навреди? Еве го доказа. Не. Вие вашето однесување е за сериозна критика. Вие сами нападјате жени. Не одете кон Талјат Џаферија. Вие сте таа што нападјате жени во жестоки критики кон него. Дали останувате на ова? Треба да се гледа себе за како таа нападја жени. Таа нападја жени. Да има ред малку во емисијава. Мислам дека да се слушаме. Да, во ред. Да се слушаме. Но, јас се чувствувам малку како да не сум зборувала колку што треба. Господјата Дафина Сојановска нема право да зборува за Талјат. Таа нека се погледне себе си како таа нападја колешки жени во собранието и јас искрено се надевам мене во вторник.
вторник. Ми дојде пред говорница, викаше, ми наруши приватност, кажува пред целата јавност кој мене ми се јавува. Може би очекувавте да ве удрам, не? Се обидуваше, не, може би ти очекуваше јас да те удрам. Не. Јас мислам дека ти се надеваше да одеше со надеж дека јас ќе те удрам. Не, ти давав право на збор, за среќа се е снимено, и тоа што треба и тоа што не треба. Не одете ко Тана Џафери, рефлектирајте вие како жена пред се. Кажам пред владата дека веќе полиција ја заобиколува, влезе во дворот. Сите маски, ова што сакате најверојатно се упатува за дополнителна заштита, за сега гледаме тоа што колегите од ЦИР како се собрание сакате како саботажа да личи тоа. Натре скрите се. Не можам да се сослушаме, само да се сослушаме, ве молам. Не може тие што причинуваат сега да изиграваат жртви. Само ќе ве замолам за прекината во моментов за да слушнеме дел од атмосферата. Се упатува и полиција. И како се однесуваат. Арта, да ве замолам во моментов да погледнеме дел од атмосферата пред владата. Можам да забележам дека дел од граѓаните се веќе во дворот, меѓутоа се е мирно. Исто така претходно можев да забележам дека полициски кордон се упати од задниот влез фактички на владата како дополнително за засилување. За сега е мирно, меѓутоа секако ние ко стануваме во живо. Мене колешка не ми одговара да влезам во ЕУ како личност која што не го говори македонскиот јазик. Ни во НАТО не ти одговараше. И во референдумот за НАТО гласа треба да го кажам. Сите го знаат. Лажете за референдум. И во авиони се га лажете. Одите по Максима. НАТО не ти одговара. Ова нешто да се случи за повторно да уапсите. Не ви не одговара, бидејте 200 години ќе го изгубите. А ви да седите на фотелји и да кажувате дека имате 61 во мнозинство. 64 имаме. Вам нека ви служи на чест. Да, од нив 62 гласа за Талјов. Не можете да ги пребр саботажи со диверзии, ќе се обидете бидејќи вие бете и против НАТО. Да, како тоа да не. Тоа е јасно и гласно. Кога НАТО и ЕУ бере во нашиот статус, вие не знам, може би средношколка сте биле колешки. Добро, ајде, како ви изгледаат моментално? Ако ти си 10 години или 15, тоа голема отмена, вашето однесување не ти личи. Дали по преобава стојаност како ти да продолжите? Ја можам да се многу помлада од тебе, но паметна. Само да се слушаме, ама не може да ме дискриминира така. Што ако јас сум била на средна школа. Вика, јас кога сме имале во статутот ние за НАТО, вие сте биле средношколка, што значи дека таа е повозрасна. Добро, сега да не ги говор на лична основа, форма, ама таа има треба да гледате и го неизе. Не може, ако таа е постара од мене на години, тоа не значи дека има право на правилски, драги. Само ве молам да жалува, ја изгубен процес имате затоа што не го споделувате со народот. Тебе ви само една поема што жалосно е што вие мислите дека сте во право. Кога станува збор за државнички, историски прашања за нашата држава, кој што зависи дината на целиот овој народ, значи се однесува како да не е од тука. Уште еднаш ќе потсетам на една многу срамна изјава на бивш премиер во август 2019, кога кажа бивш премиер кажа нема да дозволи да урне, да му се урне влада од а вашиот координатор од една недела пасуете новинар и на крај криминал си еве му е владата. Еве му е владата. Тоа е крај објаснување. Неизбежен скандал. Крајот на денот неизбежен скандал. Уште немаат објаснување. Што му значи што тоа на господинот Мицевски? Да, имавме прилика за тоа да продискутираме. Неизбежен скандал. Добра, што го споменувате Мицевски вестника? Што го спокажете за филџаното Тарбера Деми? Оставете го Мицевски. А не рече дека беше неизбежен Арбера скандал. Деми, ајде, рече, жалам да не се извинува. Вие ја прифатите вината. Мене, мислам, секој разумен човек знае дека тоа е одредено за вашето гостување на трите. Се вклучивме со слика, се разбира од пред владата. Канал 5 останува на терен и да ги следи сите најнови случувања. Гледајте пресек во вестите во 20:45. Со мене се гледаме повторно следна недела. Пријатно.